Почитувани граѓани, програмата која имате пред вас ја напишавте вие самите. Во неа ќе ги најдете вашите идеи, барања и потреби. Истовремено, таа во себе ги содржи нашите заложби за решавање на проблемите во нашето, моето маало. Наша основна заложба е општината да биде сервис на граѓаните, кој навремено и квалитетно ќе ги одржува улиците, осветлувањето и зеленилото, а администрацијата во секој момент ќе биде пристапна за секој граѓанин. Основен приоритет за мене и мојот тим во Пржино се изградба на паркинг и детско игралиште на улица Милан Мијалковиќ, реконструкција на подрачното училиште Кузма Јосифовски Питу, изградба на парк и мал плоштад, изградба на мини зелено пазарче и пензионерски клуб, поправка на скалите меѓу улица Банско и Зеленгора, на Зеленгора предвидено е детско игралиште и паркче за одмор. Урбанизацијата бара постојано вложување во реконструкција на атмосферската и фекалната канализација, како и зголемување на енергетската ефикасност. Преку целосна гасификација на кисела вода, трошоците за живот на сите семејства ќе бидат намалени, односно преполовени. Драги соседи, сите овие и други ваши укажувања се содржат во проектот Моето маало. Доколку бидам избран за градоначалник, вашите барања за мене ќе претставуваат обврска и јас одговорно ви тврдам дека знам како да ги решам. За урбана и напредна општина, ваш Љупчо Васовски.